Посебно издание на неноќна програма на Универзитетското радио УГД FM во ова 2018 година. Посебно и прво со задоцнување така половина часа, мајде се надевам дека ќе ни простите, бидејќи се празници, бидејќи Штип стана некако како да е некој Велеград во поглед на стасувањето, во поглед на сообраќајот. И за да и целиот наш сообраќај во секој смисол ни се закочи овој ден. Ама тука сме. Тука сме така сепак, Игор, нели? Добро вечер и од мене. Малку многу доцниме. Многу половина час. Два пати по академски 15. Два пати по академски 15. Се надам дека ќе ни простат нашите слушатели, нашите гледачи на Facebook. Добро вечер за сите кои што не слушаат моментално. И добро вечер за сите оние на facebook.com/ugdfm. Денешната тема е релаксирана, како што гледате, ние имаме украсени, оние да. Што гледаат на интернет ќе видат. Да, ние сме украсено ние студиот денес оваа вечер. Не можевме да најдеме поголеми капи така ние да се облечиме како Дедо Мраз, ама има и опасност ако не видат така облечени ќе бараат подароци сите околу нас. А подароци нема. Некако нема оваа година, јас санката ми заглави некаде над Лапонија и останаа подароците таму некаде. За до година се надевам дека ќе ги имаме. Така. Да, како и да е, навистина темата одлучивме да биде на многу интересна. Јас Игор, кога ми спомена ова идеја на Игор, ми рече, ајде да прашаме луѓе што не би направиле никогаш во животот. Така, за новогодишна сметавме ова. Да, и што сакаат да направат, а не направили. Секако почнавме да размислуваме околу тоа што не би направиле. Јас тргнав нели да говорам, не би направиле она, а испаѓа дека во суштина човек никогаш не може да биде сигурен дека нешто не би направил. Затоа преформулиравме што мислите дека не би направиле никогаш во животот. Така да, и мислам дека тоа така, е по-реално. Јас сакам да ги слушнам и мислењата на нашите слушатели за тоа што тие мислат, што никогаш не би направиле во животот, иако е, навистина морам да кажам едно тешко прашање, што никогаш не би направил. Тешко, кога почнеш да мислиш, многу тешко оди целата таа работа. Да, не да, знам да. Зошто. Не знам тоа, зошто. Ајде, нека биде што мислиш дека никогаш не би направил. Тоа е веќе и што сакаш некогаш. Може би повеќе има одговори на тоа што сакаш некогаш да направиш, така? Па да, да. На тоа би требало повеќе да имам, а видовме, да ти кажам право, несигурност кај нашите соговорници во тој поглед. Не сме сигурни ни во тоа што би сакале да направиме. Дали затоа што имаме премногу работи кои што сакаме да ги направиме? Дали затоа што може би веќе не сме во она време во кое сме со новогодишни желби, секош нова година очекуваме со радост и така натаму и така натаму. Не знам, јас се си мислам дека не сме паш во некоја кој знае каква розова ситуација па да се радуваме. Како не сме во розова ситуација? Па не сме, добро, само црвени ни се овие капите. Да, јас само ќе те потсетам да го споделиш видеото на да, нашето видео во живо на Анчак, Facebook. Анчак мислев. Да, и јас сега го споделувам. Како и да, ние денеска, како знаете, како и секоја емисија, имаме наши луѓе кои што ги консултираме за различни теми. Обично се експерти, затоа што обично зборуваме за теми кои што се поврзани некако со сериозни, може би толку? Па беа сериозни некои, искрени да бидеме, беа сериозни. Меги тоа сега ова не е толку многу и решивме на ова, да речам, не толку стручна тема, да консултираме луѓе од различни области. И консултиравме многу луѓе, така малку повеќе доаѓа лично. Меѓу тоа, во секој случај, многу интересно и сите сакаа некако да дадат своје мислење, сакаа да го изфилозофираат ова прашање. А тоа е добро, тоа е добро, мора да се разбереме. Значи, за мене, прашањето што сакаш некош да направиш во животот, исто така е тешко како она што мислиш дека никош не би направил. Абсолютно. Мислам, затоа што прво ние сите имаме ситуација да сакаме многу нешта да направиме, па кога ќе ни се даде таква можност евентуално, може би ќе дојдеме во ситуација како мисиците кои ги бираат, па кои ќе речат мир во светот сакаат, нели? World peace. Да, peace in the world, тоа сме огледале кој колку пати, и мислам дека токму затоа тешко се одлучуваме за тоа што би сакале да го направиме. А сосема сум сигурен дека во одредени ситуации, значи во различни денови, во различни ситуации, секогаш сме, како ќе му дојде тоа, секогаш сме со една одредена жела. Може би во овој момент сакаш нешто да направиш една работа, утре ќе сакаш некоја друга.
Да. Јас така мислам барем. Добро би било, нели, да споменеме кои се луѓе ги консултиравме за оваа работа. Значи, зборувавме со неколку луѓе за ова новогодишно издание на Неноќна програма. Значи, зборувавме со Тони Китановски, кој што е, според мене, еден од најдобрите джез музичари во Македонија. Зборувавме со Евтим Трајчов Гјаурски, кој што е млад актер во Штипскиот народен театар. Зборувавме со Весна Коловска, кој што е новинарка, односно главен уредник на Канал 77. Зборувавме со Милорад Ангелов, кој што така е актер во Народниот театар. Уловивме 23 актери, готово, да. Завршена работа. Зборувавме со Трајче Кацаров, кој што е режисер, познат писател, исто така. Миле Вратеовски, актер. Зборувавме со градоначалникот Благој Бочварски и зборувавме со ректорот на Универзитетот Блажо Боаев. Значи, на нас тие ни беа луѓе кои што ги консултиравме, овие 8-9 луѓе кои што ги консултиравме, а сите одговараа на истите две прашања, што никогаш мислите дека никогаш не би направили и што некогаш ќе направите. Со оглед на тоа дека ова е скратено издание по присилба, ќе видиме колку ќе биде. По присилба. Одиме со снимките, а? Додиме. Можеме да почнеме. Значи, прво ќе одиме со делот што не би направиле. А што никогаш не би направиле? Ги повикувам и нашите слушатели, оние кои што не следат и на Facebook, и оние кои што ми дзвони од еден телефон, не можам да му одговорам, да му кажам. Не можам да ти одговорам кој и да си, ќе видиме подосно што е и како е. Навистина, ги повикувам да проговорат и тие да ни кажат што мислат. Што е тоа што никогаш мислат дека не би го направили. Значи, не барам да речат ова не би го направил никој, што ако мислам дека не би го направил. Оти јас се најдов себе си во ситуација да ми биде тешко. Ти треба и ние да одговориме, така? Па ќе одговориме на крајот. Може. Прво ќе одиме, значи, со Антонио Китановски, што не би направил. Тони Китановски, така. Па мислам дека никогаш не би направил нешто лошо на човек или животно, или на растение, нешто било живо. Теа не знам како е да бидеш во војна и да мораш некого да убиваш. Меѓу да тоа прва работа што ми паѓа на ум. Така, тоа е затоа што, нели, ние сите кои ќе ни речат што сакаме да не направиме, знаеме, ама што мислиме е друго, бидејќи животот не доведува во различни ситуации, нели? Да, ајде, тоа е малку драстично, ама тоа што гледам никогаш да не го направам, тоа е да излажам. Најмногу на свет мрзам лаги, но тоа научив од моите родители. Еве, и во моментот се слуша како си пали цигара. Интересен човек е професорот. Мислам, веќе е професор и е декан на музичката академија. Навистина, интересен е еден од најпопуларните джез музичари во Македонија. Во секој случај, ние зборувавме и со други луѓе. Зборувавме со Евтим Трајчов Георгски, кој што реков, со Весна Коловска, кој што зборувавме на оваа тема и интересна. Еве го, и Тони ни се приклучи после телефонскиот полик. Да, има фин, така, мал краток разговор. Да, денеска некако многу поопуштена, за разлика, да речем, од предходните емисии. Кој јас не сум опуштен? Ти си некако поопуштен? Не. Може би заради овие капите што ги имаме тука на микрофоните. Ова е прекрасна работа. Значи, нова година е. Пакетче кој ќе ми купи? Јас сум најмал од сите вас тројца тука. Нас тројца. Па, ако тоа ти е желба? Една од желбите. А, да ти кажам право, само да знаеш дека оние кои што ме праша, а ти што, вели би, што би направил, што не би направил, убаво им одговориш. Искрено, од срце. Така? Да. Е, сега делот ти одговори, може ќе се најдат и овде во емисијава, ама дел не. Ајде го слушнеме Евтим Трајчов Гјурски, што никогаш не би направил, тој е актер во Штипскиот народен театар, што тој никогаш не би направил? Никогаш во животот не би бил љубоморен на никого и не би имал омрза кон некого, затоа што да имаш некаков таков негативен став кон некој, значи да признаеш дека не си доволно способен да бидеш како него или над него, да го достигнеш тоа ниво. Односно да признаеш за своите неспособности, а сите знаеме дека секој од нас вреди, секој од нас има голем потенцијал и секој од нас може да постигне се што ќе посака. Луп одговор даде, нели? Секој од нас може да постигне се што ќе посака. Не сум сигурен. Затоа треба да посакаш, така? Да, треба прво да посакаш, ама јас, животот веројатно многу од нас не учи дека не е баш така. Треба да посакаш, ама да. Знаеш она како беше? Куелјо ли беше? Ако нешто посакаш, ќе се универзумот ќе не е Куелјо, не знам кој беше. А не знам кој. Кој беше тоа? Ма како и да, стави го Куелјо.
Дај нека биде Коелјо. За сите квоти значи, го стави, или Иво Андрич го стави. Не знам како беше, ако нешто посакаш многу, онака од срце, универзумот, Иво Андрич нека биде. Потруди, не Иво Андрич, Коелјо, ќе се потруди да ти овозможи да го направиш, се ќе биде. Да, само ти посака и се во ред, нема да. Не е баш така. Трајчев, Георгски и Ефтим, може би го знаете ако одите на представи, ние тие има вчера, да, во Умри Машки, инаку, човекот е Штипјанец, дипломиран актер од 2010-та. Која беше серијата во која што настапуваше? Имаше една интересна серија. Одеше неколку епизоди, беше на вистина беше добра. Цимери, да не се викаш. Цимери, да, mm-hmm. Цимери. Цимери беше, Цимери. Добро беше, да. Добро беше серијата. Така, инаку, ако... Сакам да кажам, за него му е најдов овде биографијата, или физичкиот театар и експресијата на телото му лежи. Имаме комплимент за капите. За капите? Да. Фала. Ма не ги носиме ние. На микрофоните ги носат. Може би затоа малко е премодулиран звукот од ова. Нешто има. Од ова, како се вика, од капите. Океј. Не знам, ке мене не е на микрофон. Ајде ке слушнеме следно Весна Коловска, уредничката на Радио Канал 77. Што та никогаш не би направила? Мислам дека никогаш нема да имам храброст да направам нешто што секогаш сум сакала. Тоа е еден голем недостаток за мене. Например, сакав уште рана младост да отидам во Германија и тамо да имам кариера. И никогаш до сега не отидов да ја видам. И тоа е пак недостаток на храброст, да се направат некои чекори во живот. Значи, не е толку демек што е морално, што е неморално. Сите ние имаме некои своји граници и секогаш се изненадуваме колку многу знаеме да си ги качуваме или си мнуваме границите секојдневно со оглед на времето во кое живееме. И сум приврзаник на тоа, никогаш не вели никогаш, бидејќи ќе кажеш некогаш, е ова никогаш нема да го направам, а всушност ќе ти се случи. Затоа прашањето е, што мислиш дека нема нешто, нема да направиш? Ја го превртев прашањето во смисла на тоа дека ми не достасувало храброст и тоа многу нешто да се направи во живот, тоа е едно. Еве, храброста, нешто што и недостасувало на Весна Коловска да направи ми пан капата од микрофонот, и се видов на интернет колку смешно изгледа тоа, кога ќе ми падне капата. Океј, значи храброста да отиде во Германија, тоа не и ти, и си замислувал ли некош да се иселиш? Имам, јас, не, да се иселам, не, ама сум имал, да правиш кариера надвор. Не, сум сакал само да одам некаде, да патуваш, така? Многу пати сум кажал и пак ќе кажам уште еднаш, сакам да отидам во Естонија. Во Естонија? За белите ноки. Да се разбереме. Значи, да, тоа е едно убаво место. Чекај, ќе стои ли вака? Ќе стои. Ќе стои. Значи Естонија, имам такви специфични земји што сакам да ги посетам. Оние што не слушаат на оние што не слушаат на и на радио, на радио што не слушаат, сигурно не знаат што се случува кога правиме тука некои работи. Значи ја му местев на Тони капата да ова микрофонот. Мислам дека. Ауф. Да. Ај па сега тоа е, види. Поздрав за сите кои што ни се приклучуваат и не следат. Кажете ни, вие што не слушате на интернет, односно што не гледате на интернет, кажете ни што ви мислите дека вие никогаш не би направиле и што некогаш сакате да направите. Има од тие што слушаат, што ме интересира, што никогаш не би направиле и што сакаат да направат. Ајде, секош е интересно. Секош е интересно од сите. Да. Милорад Ангелов, актер, што тој никогаш не би направил? Во животот јас никогаш не би ја разочарал публиката, да речеме, би имал однос кон театарот и никогаш нема да дозволам публиката да се разочара од мене и ќе се трудам сето тоа да биде добро. Никогаш нема да качам Монт Еверест. Тоа ми е една таква моја идеја, многу размислував за тоа, често качувавме врвови и планини. Еве, сега во моментот ми текнува дека јас никогаш нема да се обидам поради суровоста на планината. Така да, еве, тоа е едно што никогаш сум сигурен дека нема да го направам. Две работи кажа, значи никогаш нема да ја разочара публиката, сите оние кои што одите на театар, да знаете дека Милорад многу се труди никогаш да не ве разочара. И никогаш нема да го искачи Монт Еверест. Знаеш дека одат по планини нешто? Знам дека оди, ама ја не знам зошто е толку сигурен дека нема да го искачи. Па нема се нафати. За да сака, тоа случајно не може да се случи. Случајно. Тоа е нешто што... Случајните работи случајно се случуваат. Не, за тоа треба труд, нели? Саше, ти што никош не би направил во живот?
Салто. А мост како желката? Мост. Инаку да, Милорад Ангелов исто така е штипјанец, дипломиран во, сега ги отварам биографиите на луѓето. Така, штипјанец, не штипјанец. Да, дипломира во Софија, постдипломски студии завршува во Скопје. Во Народниот театар во Штипе од 2006 година учествува во многу представи, кои што се во рамките на Народниот театар во Штип. Во еден период беше, ми се чини, како и беше професор. И на позиција? Да, беше професор во едно време и на УГД, како држеш некој час и во основи на актерска игра, и ментор на некои независни театарски групи, како што можам да забележам. Е, така. Добро. Игор, знаеш дека нешто друго што забележавме. Е, поздрав до една личност која што во Париз чека на аеродром. Добро, така убава слика си добив. Добро. Во Буве, всушност, до Париз. Што сакав... Што сакав да кажам? Нешто сакав да кажам? Нешто што мене ме разочара во подготувањето на оваа емисија. Што? А, да. Ба, знам што. Значи, сакавме да имаме личности за кои што во моментот кој ќе кажеме дека тоа е тој и тој со кој разговараме, значи, прво треба да биде дека луѓето нема да кажат кој е тоа. Да, да бидам јавна личност. Колку толку да имаме. И сега ја имаме нашата колешка Весна Коловска, новинарка на канал 77, значи од новинарството, сакавме да имаме, да речеме, од бизнисот, од образованието, од сите области, и многу тешко до соговорнички дами. Не успеавме да најдеме. И значи тоа јас заклучувам, за жал, дека ние сме лицемерни во оваа држава, сите заедно, целата држава, сите луѓе, да, во поглед на тоа дека сме рамноправни со дамите, дека дамите се на позиции, дека имаме родова еднаквост, дека не знам што. Значи апсолутно немаме и не сме. И тоа е тажно и мислам дека сериозно треба да се размислува во тој поглед. Мислам дека само глумиме родова еднаквост и глумиме, не знам, ја не велам дека се само мажите виновни, дека е ова свет на мажите, men's world, дека ние не дозволуваме жените да дојдат до израз, туку мислам дека и тие тоа, онака го посакуваат, ама не се до крај одлучени да влезат во водите на менаџерство, не знам, на било што, и да бидат јавни личности. Заради социјален притисок. Па да, социјален притисок, и мислам дека ова е сериозна работа за која што можеме да посветиме една емисија. Да, да, во наредната сезона. Ние, да, наредната, ова е последна емисија во оваа сезона, и затоа ја направивме така, и по-кратка, случајно, ја направивме, меѓутоа, во секој случај, последна во оваа сезона, од другата сезона ќе одиме со нов серијал на емисија. Одиме со Трајче Кацаров. Трајче Кацаров е... Интересно е што тој не би сакал да направи. Да, тој е режисер, писател, кој што е сигурно добро познат во Штип, и кој што ни одговори интересно на овие наши прашања. Не би се бавил со политика. Зошто? Затоа што мислам дека политиката не е некој предизвик за да можеш да реализираш некој твој, може би да речеме, и детски соништ, или нешто кое што представува, да речеме, резултат на твоите високи амбиции или цели. Че политика да причина, не е. Од причина што денес се гледа дека секој се бави со политика и на некој начин представува работа која што најмалку трпа одговорност. Барам работи во која што пред се одговорноста ќе биде во преден план. Еве, интересно, нема да се бави со политика, иако мислам дека имаше некакви обиди или не? Едно време, не знам, ми се чини, беше во поеќе во некој движење. Организации, да, како се кажа, невладини организации, тоа е повеќе. Не, политики, иако може би беа поврзани со некакви политички движења. Меѓутоа, во секој случај, интересен одговор дека никогаш нема да се бави со политика. Ете да знаете кои се... Значи, интересно е тоа што на од првин кога
почнавме да го правиме ова, мислев дека од сите луѓе ќе добиеме исти или слични одговори. А не, а добивме сите луѓе добивме различни одговори. Многу ме интересира што кажа на ова, иако претпоставувам дека и вас, Миле Вртеовски. кој што не беше многу искрен. Многу искрен затоа што не беше целосно подготвен за ова прашање. За ова прашање треба малку да, нели, им давме ни овој еден речи си немавме добро подготвен, затоа што прашањето е такво и така требаше да биде, да се разбереме. Освен градоначалникот. Значи, никогаш не сам размислувал на таа тема што никогаш не би направил. Никогаш не би размислувал на тема што никогаш не би направил. Не знам, никогаш нема да си продолжам ако црна мачка ми го пресече патот. Не, стварно не знам, никогаш не сум размислувал на таа тема и не би знал. Затоа што една од максимите кои што се многу интересни е никогаш не вели никогаш, кој што за сега неколку пати во животот ми си имат потврдено. Не си ставаш такви ограничувања? Не, не би сакал да имам некои ограничување кој што the sky is limit. Е, да, sky is limit, и јас се согласувам, не би сакал да имам ограничувања, ама тоа не би сакал е друго. Не знам, сите ние сакаме да немаме ограничувања, ама тоа е многу тешко во денешно време. Многу нешта не ограничува, тоа е сон на секого да нема ограничувања. А, не знам, па кога ќе ти дадат, па викаш сакам да имам ограничувања, е ти преска на дебатата викаш сакам ограничувања. А, немој за тоа, немој сега, за тоа. Сега викаш добро е да нема ограничувања, сега викаш мешате, мешате регулација, одговорност и ограничување, значи немој, да ја и за тоа ќе правиме емисија, но во друга прилика, може ли? Може ли, еве, со стриминг, во дневен термин, после нова година, правиме дебата, да, во живо. Со викање? Во живо, ќе ги викнеме колегите и ќе емитуваме во живо. Добро, добро. Може и со викање, нема проблем. Саше, може? Одеме со нови снимки. Го слушаме градоначалникот на Штип, Благој Бочварски. Што тој никогаш не би направил во животот? Можете ли барем да претпоставите, еве, допред да го слушаме? За првиот дел ќе претпостават. Да, за првиот дел може би ќе претпостават, меѓутоа за вториот дел, затоа што градоначалникот одговараше што не би направил на професионален и на личен план. Заборавивме да ги прашаме сите дали би се лизгали на лизгалиштето на тоа штат. Ја не би преска поминав и мали деца, да велам, јас гледам, немам раз, тие такви ли се... Да, тие, тако, да, велам, ова се лизгали или тако, се лизга и падна. Да. Интересно е во секој случај. Ајде го слушнеме градоначалникот на Штип. Па добро, од аспект најпрвен би почнал на политичкиот живот. Никогаш не би оставил личниот интерес пред интересот на граѓаните. Се додека ја обавувам функцијата градоначалник или било која друга позиција, апсолутно ќе се водам од интересот на граѓаните, на тие што ме избрале, за да ги носам вистинските потези и одлуки со цел да придонесам да граѓаните добијат вистински услуги, вистински третман од оној кој што го избрале и за која позиција што би одговара тој функционер или носител на функција. Инаку, поради моите, јас би рекол, слаби гласовни можности, јас никогаш не би настапувал на Макфест со цел да не го растурам реномето на фестивалот, кој што е најдобар во Република Македонија, фестивал за забавна музика, фестивал со кој што ние се гордеем и затоа не би дозволил некојаш да учествувам на овој фестивал. Ете, не би си дозволил да учествува на Макфест, градоначалникот на Штип, иако нели обштината организатор, тој никогаш нема да го видите во... За да не го уништи фестивалот, си кажа човекот. Да. А замисли да направиме, знаеш, имаше актерите пеат, имаше и обиди во Скопје новинарите пеат, да направиме градоначалниците пеат. И да го сруши ова никогаш, така? Да, и ќе запеат, добро, не на Макфест. На Макфест рече дека. Добро, а на таа сцена ќе го направиме. Да, тоа е интересно. Дај, знаеш што го правиме на исток ЗНМ? Може да направиме да ги викнеме да пеат. По една строфа ќе се нафатат, ти што мислиш? Сигурно. Или да речеме, дали сме толку ние во таква ситуација исполитизирани градоначалниците, политичарите? Не висте ни гледај колку сме ние, колку сме преокупирани со работи кои што не оптоваруваат и слично. И не можеме ни да помислиме малку, ај ќе го употребам зборот, забава, ентертајнмент да се прави, забава со луѓето, со јавните личности. Сите се тука
Еве, единствено, сети се некни кога беше дебатата на правниот факултет, не дебатата за предавањето, за парламентот, кога поранешната пратеничка Казанџиска и актуелниот пратеник Владко Ѓорчев говореа пред студентите. Колку беше пријатна таа нивна средба предходната со малку шеги. Во такво издание треба да ги гледаме почесто политичарите, да правиме такви работи, ама како да... Ние сме опфатени само со тоа. Не сме опуштени. Значи, граѓаните не се опуштени во држава, за жал. Ајде ослушнеме ректорот на универзитетот, Блажо Боев. Што мислите, да речеме вие, дека ректорот Боев никогаш не би направил? И Саше, што не би направил, да. Тоа е поврзано, ама сакав да кажам предходно, дека ова е снимено веднаш по реализацијата на новогодишното интервју со ректорот Боев и препорака за сите наши слушатели и гледачи на Facebook да го погледнат, доколку не го погледнале. Навистина интересно интервју, интересни одговори на прашањата и една, па мислам дека можат да добијат сознанија во која насока ќе се движи универзитетот во наредниот период. А сега, што е тоа што ректорот Боев мисли дека никош не би направил? Не би направил во животот нешто што нешто со кое некој од другата страна би се почувствувал повреден на моето однесување. Значи, не би направил ништо такво кое се однесува на тоа да се повреди нечие достоинство или нечие да кажеме чувство негово лично. И доколку се случило такво нешто, сигурно тоа не било со намера. Значи, генерално гледано, ме е важно моето однесување кон тие што се околу мене, вработените на универзитетот, сите вработени на универзитетот, и мислам дека со акциите кои ги тераме оваа година покажавме дека ни се важни некои структури на универзитетот кои некои мислеше дека се заборавени, не се заборавени во моето однесување, и оние, да кажеме, на структури кои се занимаваат со некои други прашања кои се од аспект на безбедноста на универзитетот или оно што значи изведување на универзитетот. Мислам дека, реков, доминантно ме е тоа чувство дека со моето однесување не правам, преведено на најодноставен начин, лошо никому. Мислам дека тоа успеав да го направам, бар ја така мислам. Мислам дека и времето кое доаѓа пред нас ќе се покаже дека тоа е правиот пат на оваа место, дека треба луѓето да не се чувствуваат далечни. Ја се трудам да луѓето не чувствуваат далечни од мене, него да бидат блиски, да чувствуваат близина со мене во аспект на тоа што јас сум отворен тип, отворен човек кој имам намера да ги решам проблемите на сите вработени, и мислам дека тоа го правам. Ете, што мисли ректорот, што никогаш не би направил во животот? Да, реално, и во сите разговори, во сите комуникации со него се забележува тој момент на желба да никој да не се почувствува оштетен, повреден и така натаму, и така натаму. Што тоа не ти никогаш не би направил, со оглед додека завршуваме за ова прашање? Што мислам дека никогаш не би направил? Што мислиш дека никогаш не би направил ти, Тони Михајлов? Една или две работи, да кажам. Колку сагаш? Седум, кажи. Па, мислам дека... Што не би направил? А, не, мислам дека никогаш не би убил некој. Мислиш дека никогаш не би убил некој? Инаку не можам да кажам дека никош не би убил некој, затоа што тврдам во дека самообрана. Тврдам дека никој не може да тврди дека нешто не би направил. Затоа велам јас дека, значи мислам дека не би. И затоа велам дека нема да дојде така ситуација. Не можеш да знаеш. Значи човек е способен на многу нешто. И може да се изненадиме колку често. И што е втората работа? Ние грани... Не знам, не би ја кажал втората работа. Добра. Поврзана е со тоа дека би останал насочен кон спротивниот пол. Да. Никој не би се откажал. Да заиграш во другиот тим. Да. Okay. Да, дефинитивно. Мислам, okay. Пред да го слушнеме, ја да кажам, може би што никош не би направил. Размислував многу за ова прашање, меѓутоа... Наистина е тешко да се каже. Тешко? Ја може би сега за сега, како што го имам овој мајндсет, ако останам читав. Нешто никогаш... се распаѓаш во овие дена, да, што да, е работа, да, не ми ја ставам, ајде. Да, да, да. Ако никогаш не би направил, никогаш доброволно не би се откажал од работа со медиуми и новинарство.
Добро. Добре тоа. А никогаш доброволно, значи сега единствено ако нешто има силом прилики, ако како се вика тоа, ако достанам без лепа, не можам да работам нешто друго. Вот во таа смисла, инако не е ситуација, извини, пиги морално беше. Да, да, да. Инако е чекај, јас освен заврши, или уште имаш? Да, освен во таква мисли, во таква мисли ситуација, никогаш доброволно не би се откажал. Е, сега, јас само сакам да кажам дека она што го кажа градоначалникот, епа градоначалниче, ја би запел, ја и синоќа, ти си отиде. Гледав на видео. А ме снимале, а? Е, така, јас си пеев пак синоќа, како и минатата година. Немаше лицгачки стартови како минатата година, беше. Ова говорам, почитувани наши, за синоќешната забава на дел од Универзитетското радио, Центар за односи со јавност на Универзитетот Гоце Делчев, луѓе кои што сакаат и уживаат да се дружат едни со други, и убаво се дружат, имаше. Да. Игор, малку порано си отиде, не порано, една наша колешка, нашата маца, убаво му пиша, ти си отиде со кокошките. Така е. Не, значи, ја би пеел. Би пеел. Па макар сите да се отидат. Ајде да видов на видео. Доодиме со следното прашање, што е малку по-добро или по-лесно од ова прашање, што некогаш сакате да направите. Го слушаме Трајче Кацаров, го слушаме режисерот и писател Трајче Кацаров. Што тој некогаш сака да направи? Сакам да имам, да бидам член на некоја комунитарна мисија и она што останува дел од моето живење да го посветам на луѓето на кои ми е потребна помош. Поготово од некои кои што можат да влезат во една таква акција или, како се вика, некоја мисија, која што може да и да даде прилог некои луѓе на некои места кои што најмногу имат потреба да живеат, барем, речеме, во услови кои што заслужува секој човек. Еве, Трајче Кацаров би сакал да биде член на хуманитарна организација и во неврзан разговор ни кажа дека ако некојаш биде богат, многу богат, ако му се падне лото или што кажа таму, дека ќе отвори стационар за животни, да, бездомни животни, така фамилиарно би сакал да го работи тоа во животот и мислам дека сепак ќе се занимава со театарот, меѓутоа во секој случај би сакал фамилиарно да го прави. Што Весна Коловска сака да направи некојаш во животот, новинарка, долгогодишна наша колешка, уредничка моментално на канал 77, што таа би сакала некогаш да направи? А што би направила, односно што сакам да направам, дали? Да. Што не си направила, што сакаш? О, па многу сакам и мислам дека имам уште 1 милион работи што треба да ги правам. И секогаш ми се чине дека ми фали време, а всушност не е времето во прашање, малку повеќе мрза, малку повеќе преокупација со некои неважни нешта и ќе цитирам една моја пријателка неодамна, која заклучила после 30 години од нејзин живот дека премногу време посветувала на другите луѓе, премногу време се занимавала со животите на другите луѓе, а премалку со себе. И тоа е нешто што човек треба да си стави некакви идеи, желби. Например, јас викам дека во пензионерски денови, ако всушност ги имам, ќе учам француски јазик, не знам зашто. Чуден јазик малку. И не знам, би патувала, бидејќи патувањето секогаш го обогатува животот и носи нешто ново. Не во смисла на тоа дека сега ние туристички бевме тука, него секогаш значи нешто ново и секогаш носи промена во животот. Јас сум секогаш за добри промени. Ете, Весна би патувала во животот, значи сака некогаш да тоа да го направи. Ова е полесно прашање затоа што сите имаме желби. Ова е како, како се вика, како ќе патиш златна рибка, златна желка. Да ти прави мост. Да. Не, значи полесно е, ама полесно е ако речеш било што, размисли. Две желби. А да кажеш избери едно нешто, да. А да кажеш избери едно нешто што би го направил во живот, што сакаш да го направиш, малку тогаш ќе се замислиш, нели? Да, да. Тогаш ќе биде потешко. Еј, тоа е многу тешко едно нешто да направиш. Да одлучиш што едно би направил. Да, да. Ајде одиме, одиме со актерот Миле Врателски, што тој сака да направи некогаш во животот. О, да, тоа некогаш што би сакал да направам, тоа се многу работи што би сакал да направам, ама не знам во овој случај што би издвило тоа. Би сакал да изиграм некоја значајна улога во нашиот театар.
кај што би бил среќен со тоа. Не знам, има многу, милион работи. Една улога мала, некоја епизодна со Мерил Стрип, например, може таму. Што би сакал до година да направиш? До година? А, тоа е веќе по-конкретно. Да. До година што би сакал? Би сакал да мир во светот и би сакал да да го изиграм од Тенеси Вилјамс, трамвајот наречен Желва, да го изиграм Стенли. По кој штип? Каде и да. По можност во Штипски театар. Е, добро. Интересно. Тоа би го направил Миле Вртеовски. Да слушаме, мислам дека нема многу да ве задржуваме во ова новогодишно издание, со оглед додека започнавме малку покасно, ќе задржиме малку покасно, меѓутоа ајде да ги прослушаме. Ами нова година е, де. Да, нова година е. Веќе. Да услушаме Тони Китановски што тој некогаш сака да направи. Тоа е, како што ви кажав и прескам, дека е според мене еден најдобрите джез музичари во Македонија. Ајде да го слушаме што тој некогаш сака да направи. Па не е многу врзано со мене, бидејќи дека долго низ години ми се живе, дека премногу долго сум живел. И одамна сум задоволен со тоа што сум го направил. Имате желба некоја? Па неам, никогаш не сум имал амбиции ни да станам голем музичар, само сакав да ја работам таа работа. И не ми беше важно колку ќе бидам успешен и добар во тоа. А надвор од музиката нешто? Надвор од музиката секој е сврзано со луѓе што ми се блиски. Многу ми е поважно што луѓето околу мене ќе направат, отколку тоа јас што ќе го направам. Многу добра работа, кажа Антонио, мојот именјак, Тони Китановски. Значи, настрана тоа што сака и важно е вели тоа што околу мене луѓето ќе го прават. Многу добра работа, кажа, не сум сакал, нели, ја не сум имал намера да бидам нешто, само ја сакав работата што ја работам. Колку е тоа важно. Да. Колку добро излегуваат работите кога го работиш тоа што го сакаш и навистина го сакаш. Да. Кога не те терат зорле, ти или пак самиот се тераш зорле некаде да си во некаква ситуација. Не можам ја да бидам, нели сега, Рубин Кулабовски или Блажо Боев. Не можам да бидам. Или не можам ја да бидам Саше Максимов. Тој е еден. Да, Сарот е еден. Okay. Реално така е, нели? Така е. Одиме со уште неколку снимки имаме. Одиме со Милорад Ангелов, актерот во Штипскиот театар, што тој некогаш... Интересно беше нешто од него, мислиш. Сака да направи. Ајде видиме, баш. Ајде. Па јас би сакал, не знам, да го видам нашиот театар, која некој пат би имал можност во едно хубаво издание, во една хубава зграда во Штип, каде што публиката ќе биде задоволна од него. И еве, тоа ќе го направам секој пат, и го правам, и во иднина секојаш ќе го правам, да го видам театарот со една нова зграда, со едни нови актери, со нови енергии, како што заслужува, се думува со годишното постоење на овој театар во нашиот град. Еве, така го сврза со професијата, тоа секојаш ќе се трудам да ми биде приоритет. Да, е, тоа ќе му биде приоритет на Милорад Ангелов театарот, затоа што претоставам дека тоа е нешто што многу му значи. Уште еден актер ќе слушнеме, Евтим Трајчов Гјаурски, кој што некој... О, неговиот беше навистина интересен, да, затоа што сака некојаш да направи, а тоа никојаш не ми паднало на ум, иако е, да, ми паднало на ум која бе. Да. Помал, да. Ама и сега веќе е реалност. Да, сега е реалност, ама добро, кажува и тој, дека е така. Ајде, го слушаме ефти. Многу работи сакам во живото да направам, тоа ќе трае малце подолго, е сега 5 минути. прва е вака што ми текнува работа е дека сакам да се качам на месечината, но тоа веќе и остварливо. Порано звучеше бау тема, но денеска веќе со сите нови SpaceX и не знам какви не компании кои што се надпреваруваат во вселената, дури има и нели малку скапи се билетите до душа 20 милиона долари, ама секој може да се каче и да погледне од озгора и да свати релативноста на Ајнштајн, кој што е заклучил дека се е релативно, но останува во тој момент кога ќе се оттргнеме од сите проблеми, ние ги сваќаме суштината на нештата, суштината на животот, и дека хуманоста, оно човечното во нас треба да го негуваме за да бидеме подобри луѓе. Ете, што кажа Евтим Трајчов Гјаурски, ако се прекина малку на интернет, може би мал прекин пад на интернетот, изгледа.
умеѓу време. Веројатно нешто се случи. Да, ама добро. Не знам, во секој случај интересно е неговата како се вика, желба да се качи на месечината. Мислам дека ти е мала малце капата. Малку па се. Живак. Океј, одиме со снимки, така? Одиме, го слушаме градоначалникот. Што тој би сакал некојаш да направи? Благој Бочварски градоначалник. И овде има два дела. Едниот е како функција градоначалник, да, човек кој што е прв човек во градот, и втората е она како малку полично. Па добро, од аспект пак ќе почнем од политичкиот живот. Јас, доколку можам, би го избрешил 27 април од историјата на Република Македонија, бидејќи е еден црн датум во кој што јас бев директно инволвиран, учесник и нападнат, и токму затоа сакам тоа да биде заборавено и тој датум повеќе да не постои. Од приватниот дел би сакал некогаш, доколку имам можност, да го пробам да го возам болидот на Ферари на патеката во Монца, и може би зашто да не и во Формула 1 некош да пробам да настапувам, бидејќи тоа сметам дека е еден адреналински спорт кој што навистина ми буди некаква енергија која што сакам да ја искористам некогаш во тој дел на спортот. Инаку има други адреналински спортови кои што апсолутно ми е страв да помислам дека ќе, например, скокање од банджи джампинг или фрлање од подобрано од авион, тоа никош не би го направил, но ваков тип на адреналински спорт би прифанал во секој момент. Ето, знаеме на што е љубител градоначалникот на Штип, дека е љубител на автомобилизмот. И да кажеме една работа, значи сега за мене ова прилично важно да го кажеме и за градоначалникот Бочварски и за ректорот Боев, соработка во поглед на вакви прашања кои го одиме нешто неконвенционално, не е оно што е секојдневно. Имаме соработка на вистина со Бочварски, со ректор Боев за вакви. И се подготви дори Бочварски. Да, секој чест. Јас мислам така така треба кон медиумите. Ајде одиме за крај со ректорот на УГД, што тој сака да направи во текот на животот или што некогаш би сакал да направи. Се враќаме после тука со нас и полека се одјавуваме и си честитаме нова година. Рано. Ајде. Знаете како е професијата, те буквално трансформира во насока на тоа да станеш може би премногу зависен од тоа што го работиш. И тоа е прашање, многу тешко прашање во поглед на ако тргнувате многу делови во своето сакање во животот, што треба да правите, што треба да направите. Меѓутоа, генерално во контекст на она што го правам сега, значи во контекст на она што сега ја представувам, го представувам овој универзитет, и тоа во мислам дека е исклучително добро светло кој представувам во поглед на неговите позиционирање во рамките на високото образование во Република Македонија, и тоа е видливо од повеќе места, и мислам дека ќе го направам овој универзитет да се горде со тоа што е универзитет, дека не е направен за нечии потреби, значи е направен за младите, за развојот на младите, за нивното, да кажеме, нивната квалитетен исчекор во животот кој доаѓа во времето кое е пред нас, во нашето интегрирање во Европската Унија, да се образуваат луѓе кои ќе бидат компетитивни со сите оние млади кои се наоѓаат на европското образовен простор или во Европа. Мислам дека во времето во кое доаѓа, тоа ќе го направиме до крајни граници, и дека овој универзитет ќе биде стварно место пожелно за студирање, место пожелно за работа, имајќи предвид некои трендови кои сега се случуваат во рамките на високото образование, пристапуваат кон овој универзитет многу професори нови. Така да мислам дека трендовите во насока на тоа да покажеме дека вредиме се тргнати во прав пат, и мислам дека во времето во кое доаѓа тоа ќе го направиме. Ќе направиме стварно универзитет да се гордеат сите со него. Одлично, да се надеваме дека се оствари тоа. Тони, што ти никогаш не би односно што ти некогаш сакаш да направиш? Има тука сега размислувам. Готово, ајде да завршуваме. Неколку работи има. Може ли вака? Да прво што сакам во животот, не да направам туку што сакам воопшто. Па не ми треба веќе. Значи што сакам воопшто во животот, а потоа што сакам да направам. Ајде, нека биде. Оно што најмногу го сакам, едноставно да те спречам тоа. Не можеш да ме спречиш. Можеш. Значи вака, сакам оно што искрено го сакам во животот, што ми е важно многу, е
на едно лице да има насмевка и причини за насмевка постоянно. Uh-huh. На едно лице на моя мила, може би най-мила личност. На керката. Тоа е моята керка Мария. Тоа е най-важното што го сакам во животот, най-искрено. Добро. А оно што би сакал да го направам е реков да отидам во Естонија втор пат, во Талин, и да ги видам белите ноки. И да гледам барем еднаш во животот класико. Uh-huh. Барселона, Реал Мадрид. Uh-huh. И мир во светот. Добро, ја шо би сакал некојаш да направам? Саше, ти мисли, ако сакаш да кажеш нешто добро, кажи, ако е кјути! Шо ја би сакал да направам? Добро, така ајде да видиме, Игор. И што сакаш? Добро, не е битно. Тешко, не ли? Тешко. Да, тешко. Много работи. Би сакал некогаш да работам новинарство на Отвор Македонија. Таму кешо, аха. Да, може би во Америка. Да работам новинарство или нешто поврзано со новинарство, со медиуми, не мора со директно со новинарство, меѓутоа со медиуми, може да биде. Директор. Би сакал да напишам книга на две теми, кои што една имаме. Да. Ама не знам дали ќе ја реализирам. Не можеш да ме натераш нешто. Не можам тоа ни да го натерам да ја реализирам, ако верувам дека тоа ќе биде бестселер. А втората може да биде за актуелните ситуации. Да. И... За бегството на Груевски. Да, некогаш исто... Да, тоа било добар филм. Било добар филм, да. Исто некогаш би сакал да се возам на овие, како се вика, најлудите ролеркостери во светот. Тоа би сакал исто да го пробам. Добре, Саше? Имам уште многу желби, ако веќе ги исполнуваш, ама... Ај, доста. Саше, нешто се мисли. Ај, Саше, ќе кажеш. Имав друга желба, меѓутоа, поради присилба на околностите, морав да ја кажам ова. Не е битно, не е важно. Битно е. Ај, мислете вие сега. Океј, дечки, фала ви многу што тие сите што не слушавте изминатите 12 емисии, мислам дека ова е 12-та, последна... Насмеана шала. Насмеана шала, една сезона истеравме. Ке се видиме во конкретно на јануари, така? Не, во февруари, предпоставам. Ке видиме. Февруари. Ориентационно, веќе после средината, после последната половина, последниот дел, последната третина на јануари, може да не очекуват, ама може би. Февруари. Ама ако е среда, 2 февруари, нема да биде тогаш. Да, значи, ке видиме. Нема. Ке видиме како ќе биде во секој случај, ама ќе биде тука некаде, февруари, предпоставам. Добро, како и да е. 21 сме на работа. Како и да е, морам да кажам една работа, дека, Саше, а ти напиша нешто, да го читам? Не. Чекај да видам. Ај, ке се насмеам ако ништо друго. Okay. Значи, добро е, и мене ми е драго што истеравме 12 емисии. Е, вака знаете, на нас ме е Саше многу често и ова не е за читање, само да знаете дека го чија само... Голема, ово е чудна желбата. Чудна е желбата. Сака, ќе кажам, ајде. Саше сака да гледа како очите му се тркала. Имам две очи и гледам како се тркавала. Добро, Саше, како и да е. Вака ни е забавно да знаете секојдневно оваа тројка е во таква ситуација. Преска кажа дека што никој што ни направил. Ајде, Саше, оди. Никој не би си го видел тилот. Да, да, не би можел. Добро, реално така е. Реално. Добро. Ова е добар вовет во, okay, во новогодишно расположение. Новогодишно. Благодарам на сите кои што не слушавте, изминати ме неколку емисии, благодарам на сите што прв пат сега не слушате. И да кажеме една работа, за време на празниците, таму некаде до средината на јануари, репризно ќе може да ги слушнат изданијата на неноќна програма, uh-huh, на универзитетското радио. Значи, кој не слушнал, ќе има можност да слуша. Имавме интересни теми. Легализација на марихуаната, дали Штип е културен центар или културна провинција. Што беше? Не гатачки, туку надри лекарство. Што имавме друго? Сега ги отворам сите теми. И чисто да знаете дека ќе можете да слушнете. Ние можеме полека да се подготвуваме да... А ви посакаме убави празници барем од денок и на програма со универзитетското радио. Ќе кажам сите теми кои што ќе може да ги слушате. Ајде да видиме. Дали во јавноста треба се зборува на диалект, легализација на марихуана, дали Штип е културна провинција, насилство во училиштата, хуманост за животните, нехуманост за луѓето, културата на возачите опасност за сите, здрава храна и модерни вежби, мит или вистина, Black Friday купуваме ли тоа што не ни треба, дали Штип дише загаден воздух, дали алтернативната медицина функционира или не, и дали новинарите се објективни или вестите се лажни.
Сите тие. Сите тие ќе може да ги слушнете во текот на зимото, додека Но. Нас не нема во живо. Ќе имате можност да ги слушнете во вторник и во четврток во 10 часот наутро. Так, на универзитетот. Одиме од ноќна програма, денски се прави. Како беше? Затоа не знам дали си фатил ти, не знам. Нели, на зимски распуст имаше зимска рекреативна програма и така беше некаде во 10 едукативно. Да. Ови се теми едукативни, така да драги наши, подготвувајте се за нова година, новогодишни празници, ако сте некаде ова вечерна забава пред новогодишна убава си поминете, немој да пеете. Мислам немој на микрофон и неку пеете си. И се разбира, бидете добри, неноки на програма и посакува среќна нова година и божикни празници. Јас и Игор се одјавуваме заедно со Саше. Ова беше уште едно издание на неноќна програма на УГД FM. Главниот одговорен уредник на Универзитетското радио УГД FM, Игор Стојанов. Уредници и водители на неноќна програма, пак тој, Игор Стојанов и Тони Михилов. Технички реализатор Александар Максимов. Сашо Максимов, продукција радио УГД FM. Без кој нема да доцниме по 30 минути. И без кој нема да ни биде вака смешно. Продукција радио УГД FM, 26 декември 2018. Бај-бај. Чао.